Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, почитуван министер, почитувани присутни, претставници од општината, почитувани граѓани, претставници на медиумите. Голема чест и задоволство ми претставува што денеска оттука од Тетово поставуваме камен темелник за изградба на затворен пливачки базен од проектот 14 пливачки базени. Во овој период ќе стартуваме со првата фаза, односно ќе се постават шест, ќе се започне со градба за шест пливачки базени во општините Тетово, Кичево, Штип, Битола, Ѓорче Петров и Кисела Вода, што претставува еден сериозен исчекор за подигање на спортскиот стандард, стандардот пред се во спортот, но и секако подигнување на спортската инфраструктура. Со овој базен секако ќе придонесеме, ќе помогнеме што е можно повеќе деца, што е можно повеќе млади деца спортисти да го засакаат спортот, да го практикуваат спортот и секако да користат здрави начини на живот. Со тоа секако пливањето како базичен спорт ќе им помогне, ќе ги поттикне, ќе ги мотивира децата од што најмала возраст да го засакаат спортот и да го практикуваат. Рокот на изведба на овој проект ќе биде 18 месеци, но во разговор со изведувачите велат дека веќе и до крајот на оваа година ќе можеме да имаме пливачки базен кој што ќе биде во функција на граѓаните. Очекувам дека сите граѓани од општина Тетово, сите спортисти, сите млади деца ќе успеат и ќе можат да го користат овој базен и со тоа секако да придонесат кон развој на спортот и спортската инфраструктура во нашата држава. Овој проект започна со консултација со голем број на спортски работници кои што укажаа дека е потребна изградба на ваква спортска инфраструктура, на вакви базени, се со цел развивање на спортот не само во Скопје, туку и во сите останати општини, во сите останати градови и секако со тоа да ги подигнеме и спортските услови, да ги подигнеме и спортските стандарди, за да може да се развива и спортот, но и секако да ги отстраниме сите оние штетни влијанија кои што се насочени кон нашите деца, сите оние сколиози, деформитети, зголемување на телесна тежина, што пред се еден предуслов пливањето како базичен спорт, сето тоа да биде отстрането. Уште еднашка сакам да се заблагодарам до сите институции кои што беа инволвирани во целиот овој процес, сакам да се заблагодарам до општината која што исто така помогна со одредување на локација која што ќе биде достапна за сите граѓани на општина Тетово и за сите граѓани на нашата држава и со тоа да покажеме дека заеднички можеме да се грижиме за спортот и да покажеме дека заеднички придонесуваме кон развој на пливањето и развој на спортот. Верувам дека овој проект забрзо ќе биде остварен, за брзо време ќе имаме пливачки базени кои што ќе бидат во функција на сите граѓани на нашата држава. Оттука ќе ве повикам и вас како медиуми будно да ја следите целата постапка, будно да пренесувате за целата постапка и секако да направиме една сериозна промоција за секој еден млад човек да знае и да може да го практикува, односно да може да партиципира во пливањето, да партиципира во спортот и така натака. Ви благодарам.